Во периодот на предизборието, согласно програмата со која ВМРО-ДПМНЕ излезе пред граѓаните на Велес, од страна на премиерот Никола Груевски беше дадено ветување дека германска компанија ќе инвестира во Велес и ќе вработи 600 лица. Ова ветување од вчера е веќе реалност. Во Владата на Република Македонија, од страна на министерот за странски инвестиции Веле Самак, а во присуство на премиерот Никола Груевски и останатите владини претставници, и јас како градоначалник на општина Велес, беше потпишан договор со германската компанија Маркарт, инвестиција вредна на 35 милиона евра. Компанијата која ќе биде сместена во новоформираната индустриска зона Каласлари, ќе произведува електронски продукции со висока технологија, како составни делови на врвни германски брендови на автомобили. Во неа ќе бидат вработени околу 600 лица. Производствениот погон ќе почне да се гради во првиот квартал на 2014 година и ќе биде со површина од 15.000 метри квадратни. Изградбата се очекува да биде завршена во првиот квартал на 2015 година, по што ќе се започне со производството на автомобилските производи. Инаку, германската групација Маркарт, која е основана во 1925 година, досега има отворено компании во девет земји во светот и во нив работат повеќе од 7000 вработени лица. Почитувани сограѓани, вложените напори на општина Велес во изминатиот период за создавање на услови за странски инвестиции вродија со плод. За исклучително краток период ја оформивме индустриската зона Каласлари, го пренаменивме земјиштето од земјоделско во градежно, создадовме инфраструктурни услови, изградена е водоводна и канализациона мрежа, обезбеден е довод на електрична енергија. Денеска тоа и го завршуваме. Ја користам оваа прилика да им се заблагодарам на сите оние кои помогнаа и несебично се вложија во активностите кои за краен резултат ја имаат новата германска инвестиција и првата инвестиција после долго години, странска инвестиција во Велес. Упатувам истовремено и јавна благодарност до Владата на Република Македонија, премиерот Никола Груевски, министерот за странски инвестиции Веле Самак и останатите владини министри, како и до велешките пратеници во Собранието на Република Македонија. Посебна благодарност имам и до претседателот на Советот и членовите на Советот на општина Велес, особено на целокупната општинска администрација која го понесе најголемиот товар во целиот овој процес. Сето тоа сега е зад нас. Сите заедно треба да бидеме горди што сме дел од оваа историска пресвртница за Велес. Велес заслужува да биде претворен во град лидер, како што е и моментов лидер во локалната самоуправа и во град гордост за сите нас велешани. И како што многу пати досега кажав, сѐ што градиме и составаме, го правиме со цел Велес да биде по мерка на велешани. Да овозможиме во него да растат и да работат граѓани, што својата иднина и иднината на своите деца, на своите поколенија ќе ја градат токму тука во нашиот град во Велес. Ви благодарам.